Dobro dojdete v proces. Što se smeni so novijot zakon za prevencija, sprečuvanje i zaštita od semejno nasilstvo. Semejno to nasilstvo preku sudskiot proces za slučaj koji pred tri godini ja potrese makedonskata javnost. Gostin vo studio Neda Čalovska od Helsinškiot komitet za čovjekovi prava. Dobro dojdete. Dobro najdotma. Denovive je aktuelen jedan slučaj. To je slučajot на Наташа Величковска, жената која што беше физички и психички малтретирана од незиниот поранешен партнер, поради што не можеше со денови па и месеци да излегува од дома. За незиниот случај постојат два судски процеса. За едниот судски процес, судот во Крива Паланка, донесе одлука, каде што беше осудена на три месеци затвор или условно две години, со тоа што ќе објасните како што се случи со тој судски процес. И за истиот настан се води уште еден судски процес за силување во судот во Куманово. Ова е една небулоза. Да, небулоза за која што ние известувавме во јавноста. Меѓутоа, новината е што добивме одлука од страна на Врховниот суд на Република Македонија по поднесено барање за заштита на законитост. Дојавен обвинител од страна на адвокатката, која што ја поддржуваше Нели Хелсиншкиот комитет. Јавниот обвинител, согледувајќи ги овие факти, меѓутоа исто така согледувајќи други правни небулози, поднал до Врховниот суд барања за заштита на законитост и на наше големо изненадување, заради тоа што нели не сме навикнати на толку позитивни одлуки од страна на судовите. Врховниот суд ја утврдува оваа небулоза во случајот кој што се водеше против неа, ги укинува претходните одлуки и в случајот го враќа на повторно постапување пред Основниот суд во Крива Паланка. Што всушност се случи? Наташа Величковска беше жртва на семено насилство, која што постојано бараше помош од страна на институциите. Така, и медиумите постојано известува, бараше помош. Постојано известува. Ние всушност за случајот дознавме кога таа побара поддршка во моментот кога започна се води процес против неа за лажно пријавување на кривично дело. Ние дадовме поддршка. Тоа е овој случај. Да, така. Тоа е овој случај. Ние дадовме поддршка и нели како граѓански активисти, меѓутоа и правна поддршка како Хелсиншки комитет. Всушност таа е гоната за лажно пријавување за кривично дело поради настан, каде што поранишниот партнер најпрво ја грабнал, а потоа и се обидал нели да ја силува. Таа најпрво овој случај го пријавила во полиција, меѓутоа повторно поради силна закана го повлекла својот исказ, пошто јавното обвинителство во Крива Паланка подпочнува процес против неа, најпрво за давање на лажен исказ, а потоа и за лажно пријавување на кривично дело. Како што кажав, Врховниот суд на Република Македонија носи навистина добра одлука, објаснувајќи ги сите правни аспекти во конкретниот случај и наведувајќи дека во моментот кога било отпочнато обвинение против неа, значи давањето лажен исказ всушност не било кривично дело предвидено, поради што апелациониот суд нели го враќа најпрво случајот, а потоа они го преквалификуваат во давање на во лажно пријавување на кривично дело, кое што е потешко кривично дело и Врховниот суд вели не можете да го преквалификувате во потешко кривично дело. И затоа ги укинува одлуките, што е многу позитивно, и предметот го враќа на повторно судење во судот во Крива Паланка. Пред два дена се одржа рочишта. Ново рочишта, и за кое што беше одложено и за отприлика еден месец ќе дознаеме како ќе одлучи Основниот суд во Крива Паланка, се надавам почитувајќи ги напастијата нели на Врховниот суд. Е сега во однос на вториот процес, иако се надевате ли за првиот? Не, процес дека апсолутно, веќе судот апсолутно, значи ова е една правна небулоза и Врховниот суд тоа фино го има образложено. И мислам дека тука веќе нема дилема нели како би требало да одлучиме, меѓутоа ние сепак ќе известиме, така. Нели останува да видиме до крај.
Затоа што веќе еднаш небулузата е направена. А сега во вториот дел за силувањето и грабнувањето, Наташа поднесе субсидијарен обвинителен акт. Предметот се водеше пред Основниот суд Куманово, кој што има стварна надлежност, и таму се чека да биде донесена одлука. Така што и со ова дополнително ќе известиме јавноста. Според мене, тоа што се случи со Наташа е само доказ, најпрво за непостојањето на правна сигурност во државата, а втората работа е за непостојањето на ефикасна заштита од страна на институциите. Да имаше реакција, најпрво немаше да дојде до повлекување на изјавата, може би воопшто немало да дојде ни до самиот случај, доколку полицијата и центрите за социјална работа реагираа на време. И од тука, нели, иако ова е од 2014-та, сепак имаме нови случаи кои што го потврдуваат истото дека важи до денешен датум, односно дека системот се уште не функционира онака како што треба за жртвите на семено насилство. Да се надоврзиме, колку законот за превенција, спречување и заштита од семено насилство успеа да ја постигне целта? Па, иако е ова нов закон, морам да кажам дека всушност тој се надоврзува на оно што предходно беше поставено како систем, тоа е всушност во изминатите, нели, 10 години, каде што најпрво се менуваше кривичниот законник, потоа законот за семејство, во делот на нели, превенцијата, меѓутоа и заштитата на жртвите од семено насилство. Како национална мрежа, ми се чини, не учествувате во 2014-та, кога не бевте повикани, кога се... Не бевме. Но се одлуките, односно, која се кроеше законот во собранија, да, значи, не учествувавме, не учествувавме во работната група. Да. Меѓутоа, сепак одлучивме дека ние работиме за жените, жртви на семено насилство, за децата, и дека е навистина необходно, без разлика што не бевме дел од работната група, да ги дадеме нашите забелешки. Најпрво ги дадовме преку Министерството за труд и социјална политика. Меѓутоа, како што утврдивме, на крај како што беше изгласан законот, е всушност дека воопшто не биле земени во предвид, односно не беа ставени како интегрален дел од законот. Тоа не изненадува. Иако со Министерството за труд предходно сме имали позитивни примери, во овој конкретен случај не беше така. Да, значи немаше посебна комуникација, немаше посебна соработка. Се надам дека овој извештај сега што го направивме, на кој што морам да кажам дека учествува и представници на Министерството за труд и за внатрешни работи, комуникацијата идеше одлично. Да, тоа е едно истражување каде што во фокусот се и жените, и институциите, и невладините организации. И невладините, и исто така и бесплатната правна помош, значи буквално сите сервиси. Каква беше соработката со институциите? Беше, пред да поминеме на деталите. Беше добра, значи гледаме дека од моментот на донесување на законот до сега работите може би малце се променила заради тоа што имавме отворена соработка и во делот на податоците, и во делот на соработка за финализирање, односно учество во експертска работна група која што имавме на крајот пред финализирање на извештајот, а понатаму, нели, на самиот настан кога го промовиравме, кога представниците на институциите кажаа дека откако они ќе отпочнат процес за евалуација на досегашното спроведување, овој извештај ќе биде земен во предвид, така што останува да видиме. Да. Тоа беше позитивно. Овој извештај покажува дека иако законот имаше за цел да го надгради постоечкиот систем и да ја унапреди соработката меѓуинституционална, а секако и со здруженијата на граѓани, кои што исто така нудат сервиси за жртвите на семено насилство, за жените и жртви. И работат активно, да. Да, и работат активно, и самото истражување, но сви извештајот покажува дека жртвите имаат и најголема дорба во здруженијата на граѓани. Да, заради тоа што немаше целта извештајот само да биде еднонасочен, односно да биде само сувопарна статистика на податоци, има еден хуман пристап. И се надеваме дека овие приказни исто така кога институциите ќе го разгледуваат извештајот, ќе бидат земани во предмет за тоа како се чувствуваат жените. Ние не сакавме. Имаат ли доверба во
центрите за социјална работа, што велат, како биле примани? Или довермата е повеќе во невладиниот сектор? Во извештајот јасно се покажува дека имаат повеќе доверба во невладините. Секогаш пристапот кажуваат дека најчовечки бев примено остана на невладините, кои што систематски ми објаснија кои се моите права и кои се механизмите за заштита. Во труд социјала, во центрите за социјална иако, работа. Иако ова не дава репрезентативен примерок за, да речеме, не знам, 200 испитанички, меѓутоа сепак 30 испитанички има, кои што кажуваат, значи, пример како биле. Да. И исто така, она што го имаме како фидбек од жените кои што доаѓаат во Хелсинскиот комитет, меѓутоа и во останатите организации кои што даваат сервиси за жртвите на семено насилство. Всушност кажуваат дека се понекогаш се дискриминирани, односно во најголем број кажуваат дека се чувствуваат дискриминирано, дека не се секогаш сфатени. Посебно имаше приказни на жени ромки, да речеме, кои што не биле секогаш прецепирани како жртви, туку им било кажувано дека ете вие сте такви, постојано се расправате. Понекогаш има неразбирање за тоа дека и психичкото насилство представува семено насилство. Значи, се уште некои бариери со кои што сме се соочувале години наназад, овие приказни на жените и нивните видувања ги потврдуваат дека постојат. Дека се уште постојат. И оттаму една од нашите препораки е дека треба да се зголеми бројот на вработени во центрите за социјална работа, меѓутоа и на вистина треба да се врши се уште, за жал, треба да се врши обука за нивното постапување со жртвите на семено насилство. Водат ли тие некаква статистика? Има ли бројка? Се зголемува ли? Иако сите велиме се зголемува да, бројот има на бројка, жртви на семено насилство, ама имаат ли они? Најпрво да кажа во однос на статистиката која што е вода. Значи, има база на податоци која што е Лирикус, меѓутоа таа се уште не е надградена. Иако Заводот за социјални дејности, значи, треба да прибира податоци од сите центри за социјална заштита, сепак поради големиот обем на работа, тие не испраќаат редовно податоци и заради тоа не можеме да кажеме дека има ажурирана база на податоци. Законот предвидува дека таа база на податоци, значи, мора да биде надоградена и мора да биде редовна и мора да биде од сите институции. Меѓутоа, тоа се уште не се случува. Исто така, морам да кажам дека една од слабостите кои што се случува во изминатиот период е нефункционирањето на меѓуинституционалното тело, односно координативното тело, каде што треба да членуваат сите институции кои што се вклучени, представници од судовите, од Народниот правобранител, од Сдруженијата на граѓани. Оно кој што го води тоа тело, всушност е Министерот за труд и социјална политика, како што е вклучено во законот. Со оглед на промените на Министерот за труд и социјална политика во последнава година, нели еднаш од владачката, па од опозицијската, па од ваму од таму, немаше услови тоа тело да биде водено од Министерот. Што значи едно од слабостите од законот е подитно да се смени оној кој кој води координативното дело, поради тоа што процесот е апсолутно закочен. Супер. И затоа не може државата воопшто и да направи извештај. За сите овие работи кои што ние ги имаме ставено во нашиот извештај, държавата воопшто не ни може да разговара. Дадовте тоа ни тело, сугестија апсолутно, за ова. И представниците се од институциите се согласуваат со ова. Например, дека секој мора да има заменик. И дека не може телото да биде закочено само поради тоа што Министерот е во неможност да го води. Значи, цел еден процес е закочен само заради политичките збиднувања во државата, што значи дека имаме една голема слабост на законот. Нешто што претходно не било размислувано. На системот. А да. Постои ли тоа институционално следење? Ги следат ли тие случаите или... Па не ги следат, зашто не постои. Завршува во некоја фаза. Не постои телото. Ма разбирате, има само избрани представници и процесот е закочен. А всушност тие треба све да следат. Значи, политиките треба да ги следат, трендовите треба да ги следат, треба да прават извештај. Ова што ние го направивме, требаше државата да го направи. Значи и во првата секогаш година и во втората, а ние сектор го прави тоа што за жал, нешто што за жал, да меѓутоа се надавам
нели дека од друга страна, иако го правиме тоа, до сега не сме имале ета да речеме голема потврда од страна на државата, меѓутоа се надам дека овој пат навистина ќе го сметаат за релевантен, пошто вложивме доста труд и не само институциите, значи и судовите беа предмет на истражувањето, односно на извештајот. Морам да кажам дека од судовите имавме најголема подршка во однос на давање на податоците. Значи, како дел од законот се всушност и привремените мерки за заштита од семено насилство, кои што постоја и предходно. Меѓутоа, сега има дополнување во делот кој што се однесува на устранување на сторителот од домот. И сакавме да видиме колку судовите се ефикасни, посебно затоа што сега со законот им се стави рок кога тие треба да одлучуваат. Добро, се охрабруваат ли жените да поднесуваат тужби? И го чепнавте ли дело за полицијата? Да, секако дека во извештајот делот заради тоа што Министерството за внатрешни работи има доста ингеренции. Според законот сега може да поднесе дури привремена мерка. На предлог на Министерството во итни случаи кога има загрозување на животот на жртвата. Меѓутоа, според податоците од МВР кои што ги добивме, гледаме дека не се користи ова можност во голем дел од страна на Министерството за внатрешни, така што и тука ќе треба да има информирање и обуки за полициските службеници. И во најголем дел, значи, според изјавите на жените и оние нели кои што доаѓаат во здруженијата на граѓани, се уште нема соодветна реакција од страна на полициските службеници кога тие ќе пријават семено насилство. Затоа што Министерството за внатрешни работи се уште е првата институција во која што се пријавува семеното насилство. Значи има голем број на пријави и тие се зголемуваат. Меѓутоа, не е само да ги охрабриме жените да пријават, така, кога немаме да има ефикасен систем за заштита. Значи, генерално системот тешко функционира. Тешко функционира, дефинитивно нема советувалишта доволно. Што е со капацитетите? Знаеме дека ги има неколку. Капацитетите не се сменати со години. Значи ние имаме има ли најава дека нешто ќе се смени? Буџетот зголемен ли е за оваа година? Не е зголемен, не е значително зголемен. Значи и во извештајот кажуваме дека еве на пример министерството ако дава 2,5 милиони денари годишно, за да функционира до сега како е системот, треба трикратно, односно околу 8 милиони денари треба да дава Министерството, доколку сакаме да имаме линија, доколку сакаме да имаме кризен центар за сместување, советувалишта и така натаму. Воопшто, и ова се влече со години. Значи сместувачките, апсолутно, сместувачките капацитети не се зголемени, немаме, се уште нема сместувачки центри за жени жртви на силување, например, за други типови на насилство. Здруженијата на граѓани буквално сами се снаоѓаат за нели да пати и сами финансираат. Самите финансираат, понекогаш дури кога нема воопшто никаде поддршка, се оди на добрата волја за да не се остават буквално жените без никаква поддршка. И очигледно е дека иако беше донесен законот, законот сам по себе не гарантира заштита. Значи, она што гарантира заштита е вистинската волја на државата, а тоа е и преку финансиско јакнење, институционално јакнење и соработка со Сдруженијата на граѓани и исклучување на социјални партнерства, каде што дел, пошто очигледно е кога центрите не функционираат, дел од нивните надлежности можат да бидат префрлени на Сдруженијата со тоа што соодветно ќе бидат и надоместани средства. И вработувањата. Мене ми е познато дека постоеше еден проект, мислам дека во тој проект многу не се успеа, така што многу од жените се вратија кај, сега говориме за жени, има некои, кај мажи насилници, да, например. Има некои напори од страна на Агенцијата за вработување, а и се исто така со законот има и како економско јакнење на жените, што значи дека треба да се направи план од центрите, меѓутоа немаме некој пример дека тоа профункционирало. Така што, апсолутно, дека последната фаза е токму тоа. Значи, независноста на жените за конечно да можат, нели, тие
понатаму да функционираат и да не мора да се вратат нели во средината каде што била. Добро, во вашето истражување се вели дека најголемиот дел од жртвите се жени. Имате еден помал процент на мажи и деца. Што е со лицата со попреченост? Има семејно насилство во тој дел, не се регистрира води, ли, не се води воопшто? Не се води посебно статистика за лицата за попреченост. Всушност, како што ви кажав, значи за самата статистика која што се однесува на семејното насилство, ние имаме проблем, а не па за одделни групи. Така што една од препораките и кажуваме дека треба да се води и статистика за лицата со попреченост. Например, ние немаме исто така регистар на Сдруженија на граѓани кои што даваат поддршка на жртви на семејно насилство. Значи, вие можете да видите регистар за генерално во делот на социјалната заштита, меѓутоа не сите па даваат поддршка за семено насилство. Така што системски треба работите и мора во скоро време, во најтно, да се направат за да кажеме дека еве гледаме волја од државата, на вистина да почне ова да дава напори овој систем, на вистина почне да функционира. Да дава резултати. Да. Дадовте некои препораки, кои се еве ова едно од препораките, предпоставувам, некои од поважните. Па во однос на поради тоа што законот е поделен, значи во делот на превенцијата дадовме препораки дека треба итно да се вклучи да се вклучат програми во основното, во средното образование. Значи на ова треба да работи Министерството за образование и наука. Потоа дадовме во делот на услуги, значи кои што се даваат на сдруженијата, дека треба да се зголема сместувачките центри, дека треба SOS линијата да почне подобро да функционира со тоа што ќе биде на сите јазици, нели достапна, поради тоа што сега е само на македонски јазик, да се отворат центри за жени жртви насилување. Дека треба економско такнење системски да се прави, значи да се надоградат програмите за систем, да, дека треба обуки како за полицијата, поголема информираност за законот, како што кажав, координативното тело да функционира и на тој начин да може да се разменуваат информации и да се гледа нели каде има пропусти во системот на заштита. Значи, дадовме низа препораки и тоа се многу конкретни, а дадовме и конкретни препораки за измена на законот. Така што мислам дека овој извештај ќе биде добра основа и за промена на законот, која што ќе се случи откако координативното тело, се надавам, ќе биде формирано. И понатаму, нели, ќе биде даден предлог за изменување на законот до собранието. Благодарам на разговорот. Нема проблем.